Драги гледачи, добро утро. Денеска ќе зборуваме малку за здравјето и за тоа колку треба да внимаваме кога станува збор за внесување храна во нашиот организам. Денеска мој соговорник е доктор Надица Божиновска Димова, специјалист по ендокринологија. Докторке, пред малку кога зборувавме околу оваа тема и кои прашања, нели се договаравме дека ќе ги поставиме и да ги одговориме, рековте дека има разлика медицински меѓу дебелина и прекумерна телесна тежина. Јас не знаев, може би дел од гледачите исто така не знаат и ќе се изненадат, но што точно значи тоа, може да ни објасните? Прво, добар ден, представа задоволство што да повторно ќе можеме да зборуваме на една актуелна тема. Точно е дека во медицинските кругови по начинот на кој што се третираат луѓето со, ајде да кажеме, вишок телесна тежина, се е поделени на неколку степени. Пред се поделбата е врз база на индексот на телесна маса, односно 25-та бројката која што сите треба да ја запамтат. Телесна маса до 25 килограми на метар квадратен, од 19 до 25 се смета за здрава телесна тежина. Тој еден степен измеѓу 25 и 30 боди мас индекс или индекс на телесна маса спаѓа во група на луѓе со прекумерна телесна тежина, а оние кои што имаат над 30 спаѓаат во група обезност. Самата обезност понатака се дели на дополнителни степени со кои што не би сакала да ги замарам гледачите. Меѓутоа, сите тие поделби нас ни помагаат во смисло кој правец потенцијалниот третман би одел. Често знаете вие, нели, докторите, да кажете, еве, всушност ние луѓето знаеме дека дебелината или прекомерната телесна тежина носи последици, носи здравствени проблеми. Може ли да ни кажете малку повеќе што може да се случи доколку ја немаме онаа килажа која што треба да имаме според нашата висина, еве да речеме? Телесната тежина представува еден голем проблем во денешно време, пред се затоа што мислам дека и голем дел во луѓето се возаблуда во смисло колку треба да изнесува нивната телесна тежина. Несомнено дека оние, особено оние кои што спаѓаат во групата на обезност, нели со боди мас индекс над 30, носат голем ризик за развој на многу метаболни болести. Пред се, нели, како ендокринолог, морам да го спомнам диабетесот. Диабетесот е една болест која што се повеќе завзема простор во медицината и не дава, за жал, се повеќе последици. Секако, како резултат на дебелината, се јавуваат кардиоваскуларни компликации, се засега срцето, затегнати се крвните садови, потенцијално настануваат невролошки компликации, секако се тука компликациите и болестите и на мускулоскелетниот систем. Тоа значи дека дебелината практично потенцијално може да биде огромен и е голем ризик фактор за развој на било кој од овие болести. Како да го превенираме сето ова? Сега некој ќе рече да престанеме да јадеме, нели? Но може би некој со текот на годините ќе си рече, па добро, ете, 2 кила сум се здебелил, здебелила, не е ништо страшно, но како поминуваат годините и метаболизмот, нели, се успорува, па и малку потешко се намалуваат килограмите. Може ли малку повеќе околу тоа да не посоветувате? Превенцијата во Македонија е веројатно на многу, многу ниско ниво. Тоа ни представува и голем проблем како општество. Пред се, луѓето не се свесни за тоа каков удел има храната и каков удел има физичката активност. Храна која ќе се во продавниците има многу намирници што се продаваат како здрава храна, меѓутоа голем дел од нив не се. Затоа што кога ќе го свртите пакетот и ќе видите што се содржи таа здрава храна, веројатно ќе ви се јави веднаш главоболка. Значи, здравата храна подразбира пред се редовни и умерени оброци, умерени во број на калории, меѓутоа умерени во соодност на јаглехидрати, протеини, масти, кои што во текот на денот до некаде ќе треба да се потрошат со физичка активност. Значи, превенцијата за да се намали телесна тежина или за да се спречи дебелина се состои во овие две многу лесни и едноставни мерки кои што многу малку за жал ги практикуваат. Меѓутоа, превенција не значи само тоа. Превенција значи ако некој е со прекумерна телесна тежина, ако некој спаѓа во група на обезност или ако некој има ризик фактори за некоја метаболна болест или дебелина, треба редовно да се следува на кај соодветниот специјалист. Затоа што превенцијата подразбира стопирање или одложување или на појава на некоја болест. Тоа најдобро се прави кога ќе се оди кај соодветниот специјалист. Свесни сме дека тежината представува една голема пречка во нашето општество и како резултат на тоа, на долго планирање, ние иако веќе работиме со обезност, успеавме да склопиме неколку добри понуди во склоп на нашиот центар за обезност, кој што тек сега ќе се развива. Меѓутоа, опфатени се буквално сите сегменти. Од здрава исхрана во соработка со нутриционист,
до превентивни прегледи или прегледи доколку треба терапија од соодветни специјалисти и секако се тоа се завршува со нашиот премиум центар, односно со физичка активност. Така. Убаво да се знае за оние луѓе кои што ете мака мачат со години и не можат да ги симнат килограмите. Би се навратило на почетокот што го кажавме, ете малку да го простиме сето тоа. Може ли да се каже кој човек според висина колку килограми треба да има, или најпросто кажано, јас сум 1,78 м, колку килограми треба јас да имам за да имам некоја идеална тежина? Се прави некаква таква пресметка или не? Па малце тука се кршат копијата во медицината. Добре. Дека не е само бројката со него многу зависи од оној однос на масти и мускули во телесното тело. Значи, затоа што има професионални спортисти кои што имаат многу мускулна маса и тука само определувањето на нивниот индекс на телесна маса паѓа во вод. Поради тоа се потребни оние мерења на телото во смисол колкава е мускулната маса, колкава е масната, затоа што поголема мускулна маса, значи помал и дури непостоечки ризик за развој на метаболни болести. Кај оние луѓе како што доминира масното ткиво, кое што за жал се зголемува со текот на времето, носи паралелно правопропорционално ризик за развој како на метаболни болести, така и појава на дебелина. Така. Јас ви благодарам многу, се надавам дека оваа порака или овие пораки неколку ќе ги примат нашите гледачи, посебно некои што имаат ваков проблем, ќе се обратат кај вас и ете во иднина нема да го имаат веќе тој проблем и ќе бидат многу поздрави пред се, а со тоа и посрекни. Ви благодарам уште еднаш, доктор. Благодарам, поздрав.